Landtrek, за разлика од пикап верзијата на 504, може да биде и релативно модерен пикап со современи технологии. Она со што сепак ќе ги привлекува купувачите е носивоста од 1,2 тони и просторот за багаж кој може да собере 3 европалети. Иако Peugeot тоа не го објави, се знае дека е базиран на моделот на неговиот кинески партнер Chang'an, развиен заеднички. Робустноста му е нагласена со грубите пневматици, а издржливоста со посебна заштита на подвозието. Верзиите за работа ќе имаат груби пластични браници, а оние за слободно време хромиран ролбар над кабината. Тоа може да биде единечна или двојна со 6 седишта, а постои и верзија само како шасија погодна за разни надградби. Погледот во внатрешноста открива изненадувачка количина модерни елементи. Пред возачот се наоѓа управувач со 2 крака инспириран од 3008, а на централната конзола 10-инчен екран чувствителен на допир сличен на оној во 508. Инфозабавниот систем има хард диск со 10 гигабајти, 2 USB порта и поддржува Apple CarPlay, Android Auto и Bluetooth конекции, а клима уредот е двозонски. За безбедноста ќе се грижат камерата од 360 степени, предупредувањето за напуштање на лентата на движењето и слични електронски асистенти кои ги познаваме од автомобилите. Меѓу нив се и Hill Assist системот кој го контролира возилото на стрмни падини и трейлер свинг за стабилизација на приколка која максимално може да биде тешка 3,5 тони. За погон се задолжени 2 мотора. Дизелот е 1,9 литарски Euro 4 со 150 конски сили и 6 степен мануелен менувач. Во земјите каде бензинот се преферира, Peugeot Landtrek ќе биде на располагање со 2,4 литарски Euro 5 мотор со 210 коњи кој опционално може да биде спарен со автоматски менувач. Погонот стандардно е назад, а постојат варијанти и со погон на сите тркала и редуктор.